вчера имавме можност да ја промовираме четвртата мерка, односно еден крупен проект, кој што у суштина значи дел од програмата на ВМРО-ДПМН, и имавме можност со председателот Никола Груевски во Брезница, во Скопско, во општина Сопиште, на лице место кај сточар кој што се занимава со одгледување на добиток, да ја испромовираме оваа мерка и во присуство на поголем број на сточари, да објасниме на кој начин ќе се реализира овој проект преку програмата за рурален развој и кои се ефектите кои што треба да се постигнат со оваа мерка, која што значи 80% кофинансирање на трошоците за набавка на високо приносен добиток. Во случајот, каде што бевме вчера присутни, сточарот, господинот Васко, имаше разновиден добиток, значи мелези, крави, кои што се од автоктони раси, и останат добиток, како што се овци, кози и така натаму, и беше добра прилика да и сите оние кои што беа присутни таму сточари, да испромовираме дека високо приносен добиток, кој што ќе биде предвиден во новата програма и ќе почне да се реализира од 1. јануари 2017 година, ќе се однесува на оние кои што ќе набават крави, максимално до 100 крави, значи во вкупна вредност од 200.000 евра, од кои што 200.000 евра, 80% или 160.000 евра ќе бидат целосно покриени преку програмата за рурален развој, и претежно ќе бидат наменети за набавка на високо приносен добиток во случајот со одгледување на говеда, односно крави, доколку се набави од признати организации кои што обезбедуваат потврда за автентичноста на расата, во случајот висока приносна раса, Холштайн, би обезбедиле средства во износот кој што го спомнав предходно, и за оние кои што сакаат да набават овци, значи високо приносен добиток, високо приносни раси, како што се аваси, асафи и така натаму, кои што овозможуваат 3,5 до 4 пати по големо производство од автоктоните сорти, и за таа цел ќе обезбедиме исто така вкупен износ до 10 милиони денари, значи некој може да набави поголем дел во поголем износ, меѓутоа максималниот износ кој што ќе го покрива програмата за рурален развој ќе биде 10 милиони денари или 80% од вкупната инвестиција, но максимум до 10 милиони денари, кои што според пазарната цена на овој вид на раси кај овците, значи за асафи или за авази, значи ќе изнесува некаде околу 10 милиони денари. Просечната цена е 200 евра, 200 до 250 евра од овој вид на раса, додека кај козите исто така високо приносни раси се алпина и други високоприносни раси, кои што треба да бидат набавени од страна на земјоделците преку признати организации за одгледување на ваков вид на раси од козите како добиток. Значи, они обезбедуваат поголем обем на приноси при производството на млеко, значи дури до три пати поголем принос од вообичаениот, и на тој начин, значи, можат да набават земјоделците со овој износ кој што се обезбедува 10 милиони денари, значи некаде околу 1000 кози, 800 овци или 100 крави од високо приносни раси од овој вид на добиток. Која е поентата и која е целта на мерката на овој проект? Имајќи предвид фактот дека во претходниот период се промовираше и проектот капка по капка, системот капка по капка, каде што и тука предвидуваме 80% покривање на трошоците за инвестицијата, за имплементирање на ваков систем кој што треба да биде комплементарен таму каде што нема систем за наводнување со бушотини преку ископи на бунари, да во површина до 50 хектари целосно биде покриена оваа инвестиција. Со овој проект, системот капка по капка, со проектот за набавка на високо приносен добиток,
Целта на ВМРО-ДПМН е да кај сточарите и кај сите оние кои што се занимаваат било со сточарство, било со полјоделство, било со одгледување на овошни култури, да го подобриме приносот, значи да има поголема продуктивност во производството, да имаат поголеми приходи земјоделците кои што се занимаваат со одгледување на вакви култури, на ваков вид на земјоделска дејност, да квалитетот на производот биде на повисоко ниво. И тоа е потврдено со меѓународна пракса, со добрата земјоделска пракса, и науката го има потврдено тоа, и искусните развиени земји кои што имаат постигнато високи резултати преку имплементацијата на овие системи, било да е тоа во Израел, во Холандија или во другите европски земји кои што имаат развиено земјоделие. Понатаму, кај сточарството се постигнува ефект на поголемо производство на на месо, исто така поголемо количество на млеко, кај полјоделството имаме поголемо поголеми количини 3 до 4 пати од вообичаените на стандарден начин на одгледување без системи за наводнување, и на тој начин посебно кај сточарството се фокусираме и на производство на ефтина добиточна храна, која што ќе биде применета во процесот на одгледување на добиток, и плюс обезбедуваме средства за набавка на добиток во износ кој што предходно не бил како сега во овој проект што го предвидуваме. Предходно беше 50% од набавката, од инвестицијата во набавка на приплоден добиток, и беше максимум износот до 6 милиони денари. Значи сега ќе биде 80% покривање и кофинансирање на износот, и максимум до 10 милиони денари. На овој начин ВМРО-ДПМН е во својата изборна програма темелно и студиозно преку поширок аудиториум на искусни и стручни лица, вклучувајќи ги и представниците на земјоделските здруженија, максимално се водеше од овие ефекти кои што сега ги спомнав. А тоа е да постигнеме поконкурентно производство, да се носиме рамо до рамо со европски развиените земји во делот на постигнувањето на ваквите резултати, и да овозможиме повисоки приноси и подобри приходи на земјоделците. На овој начин и на со вакви мерки ќе бидеме сконцентрирани во делот на подобрување на земјоделството во Република Македонија.